Добар ден, го гледате неделното движење на глобалниот светски пазар. На почетокот на оваа недела, американскиот долар успеа да остане стабилен и покрај поголемите осцилации. Кога станува збор за американската валута, пазарниот сентимент изгледа подобро по дебатата помеѓу председателските кандидати на САД, на која, според повеќето аналитичари, Хилари Клинтон имаше повеќе успех. Пазарот смета дека Хилари Клинтон е статус кво кандидат, додека за Доналд Трамп се смета дека тоа е многу непредвидлив, од кого не се знае што да се очекува, што па креира поголема несигурност. Во меѓувреме доларот успеа да закрепне по падот до кој дојде минатата недела, по состанокот на ФЕД, каде се донесе одлука да не се менува моменталната монетарна политика. Загрижеността околу Брекзит и некои разочарувачки економски резултати и натаму врши силен притисок како на британската фунта, така и на еврото. Јапонскиот тиен зајакна откако гувернерот на Централната банка на Јапонија, Хирохидо Курода, изјави дека тие се спремни да ги употребат сите расположливи средства како би ја потикнали инфлацијата до таргетот од 2%, вклучувајќи и нови монетарни стимуланси. Австралијскиот долар успеа да зајакне во однос на доларот, откако повеќето инвеститори проценија дека првата дебата меѓу председателските кандидати во САД припаднале на Хилари Клинтон. Кога станува збор за склоноста кон ризик, инвеститорите вложуваат повеќе во австралијскиот долар како кери трейд валута. Инвеститорите позајмуваат по пониски каматни стапки за јенот и еврото да би вложили во австралијскиот долар кој нуди повисоки приноси. Цената на златото падна во текот на вторникот под влијание на растечкиот долар. Сентиментот на пазарот се поправи откако пазарот процени дека Хилари Клинтон била поуспешна од Доналд Трамп на првата дебата пред председателските избори во САД. Со само 6 недели до изборите во САД, пазарите поголемиот дел од своето внимание го насочуваат кон постоечкиот политички ризик. Трейдерите очекуваат кандидатот на Демократската партија Хилари Клинтон да победи на изборите, плашејќи се дека било какво сценарио различно од ова би можело да донесе непредвидливи ризици. Посилниот раст на почетокот на оваа недела, веќе во вторникот, цената на нафтата повторно почна да паѓа, откако постана и повеќе од јасно дека нема да дојде до договор за замрзнување на производството на нафта на неформалниот состанок на ОПЕК во Алжир. Ставовите на Саудиска Арабија и Иран сепак се покажаа премногу различни по ова прашање. Саудиска Арабија понуди можност за намалување на своето производство, доколку Иран прифати да го замрзне своето производство. Сепак, Иран ги намали шансите да дојде до такво нешто, но овој собир коментирајќи дека овој состанок го смета само како советодавен. Го гледавте неделното движење на глобалниот светски пазар.